Децата од градинката Тетекс од сега поголемиот дел од времето ќе го поминуваат во реновирана занимална. Реновирањето е иницијатива на родителите чии деца престојуваат во градинката. Со нивна донација занималната е комплетно уредена и приспособена за сите активности на дечињата. Родителите беа тие кои ја поттикнаја работата, исто така самите си работаја на све ова да изгледа вака. Све што се гледа, значи, тоа е ново. Од тоа што е сменети се фасадата, па тоа молерисувањето, глетовани се цела просторија. Тука гледаме и овие тапети и други работи кои све се нови поставени. И мислим дека ова е спрема стандардите една занимална која вака треба да изгледа за нашите деца. И идејата и реализацијата се дело на родителите. Тие со оваа иницијатива сакаат да помогнат не само за своите, туку и за сите деца кои ја посетуваат градинката. Мој син и ќерка идат овде и у почеток што сам го гледал ова класа е беше у лоша состојба и ја сам молер сам и гипсер и затоа нисам може да го гледам тако и смо почнала со моја жена, има смо у почеток една идеја да се изгледа као, на пример, у Вест, у Европа, да имат поубави услуги. Со ова и со директорката очемо да покажеме дека има још душе овде што хочат да помогнат. Не само за себе да бидеш игнорант, само за себе да мислиш, треба и за другите да мислиш. Покрај занималната во градинката Тетекс е уреден и дворот каде што се засадени нови дрвца.